Тетово е најзагадениот град во Европа и еден од најзагадените градови во светот. Погледнете го процентот на децата што се родени со деформитет. Погледнете го процентот на смртноста на новородените дечиња заради загадениот воздух. Побаравме точни проценти на починати лица од карцином од овие простори заради загадувањето од Републичкиот институт за јавно здравство. И внимавајте кој одговор го добивме. Такви бројки не може да ви дадеме затоа што е државна тајна. 2001 година имавме војна во која што точно се знае бројот на загинати лица. Денеска војна немаме, меѓутоа е државна тајна да се знае бројот на лицата кои се починати од рак заради загадувањето на Тетово и Тетовско. 1000 фамилии во Јагуновце оставија без леб заради загадувањето. Меѓутоа, никој не го спомнува главниот фактор на загадувањето, а тоа е дивата депонија на влезот во Тетово, во близина на Жито Полок. Жито Полок кој го снабдува половина западен регион во Македонија со леб и кој е во непосредна близина на најголемиот канцер во државата. Сметот сѐ уште не се собира, се таложи на купче, се потпалува и од чадот, кој може да биде и канцероген, се труе цело Тетово. Веднаш по промената на власта на 11 декември ќе ангажираме меѓународни експерти за спроведување на програма за намалување на загадувањето, со кои веќе стапивме во контакт. Филтрите на фабриката во Јагуновце ќе бидат поставени и луѓето ќе се вратат на работа.